Почитувани колеги, почитувана македонска јавност, прилично лицемерно делува кога било кој пратеник или функционер на СДСМ ќе одржи говор каде што ќе рече во името на народот, граѓаните се светост, во име на луѓето, гласачите и така натаму. Почитувани присутни, македонска јавност, пред година дена имаше така наречен референдум, на кој што имаше најмал одзив во историјата на Македонија. И око не ви трепна, и устав да менувате, и да бришете патос со народот, и со македонскиот народ, и со Македонија, и со граѓаните, и сѐ останато. СДСМ изгуби избори пред 3 години, во 2016 година, око не им трепна да составуваат влада. Значи, би ги замолил колегите од СДСМ да не се повикуваат на народот во било која варијанта и ако толку се повикува СДСМ на народот и граѓаните, ајде денес, сега, час поскоро, да идеме на избори. Ајде утре, ако треба и во сабота да се собереме, затоа што со секој изминат ден од овој заебизам е сѐ полошо и полошо во Македонија. Значи, ајде на избори, сега ќе изгубите 100.000 разлика, за година дена ќе изгубите 150.000 разлика. Не се повикувајте на народот. Благодарам.